Земјите во регионот се договараат за отворање на границите без ПЦР тестови. Иако неколкупати досега беше кажано дека ќе се донесе одлука и ќе се знае дали ќе ни треба тест за да отпатуваме ке соседите. Министерот Филипчев вели дека владата чека одговор од нив. Каква е епидемиолошката состојба во нивните земји и какви би биле протоколите и превентивните мерки за заштита од корона? И конечно одговорија во текот на изминатата недела профункционира системот на координација кој што е сега поддржан од американската амбасада тука во Скопје. Искрено се надам дека дефинитивно ќе се разменат сите информации и врз основа на тоа што значи точна епидемиолошка ситуација во секоја од земјите на Западен Балкан плюс Бугарија и Грција ќе завземеме заеднички став. Инаку сите држави во светот со сосема ретки исклучоци. Како што се зголемува бројот на заразени, така ги менуваат правилата и за собствените граѓани и за странците, за да се спречи ширењето на заразата. А едно од најчесто менуваните правила се оние за патување и за влез во државите. А забраните или ограничувањата во речиси сите случаи зависат од бројот на заразени. Па така влез без ПЦР тест се уште имаме само во Албанија и Турција. Забранет влез за македонски државјани има во речиси сите држави од ЕУ. Со случај на оние кои имаат регулиран престој. Или како што е случајот со Германија, кој дозволува да се отпатува таму без тест за итни, неодложни, здравствени и економски причини со предходно дадена согласност.